позитивна страна за задржување на младите и вклучување во производните процеси во Македонија е токму младинскиот додаток. И позитивна страна е оваа година што младинскиот додаток е зголемен од 3 на 5000 денари. Тоа важи за лица до 23 години, кои што исклучиво би се вработиле во производни капацитети во Македонија. Вкупната вредност на парите предвидени за младински додаток се 210 милиони денари, ќе биде исплатата преку Агенцијата за вработување, така да ги повикувам сите заинтересирани страни и производни капацитети во Македонија, фирми кои сакаат да вработат млади, да ги вработат, затоа што покрај платата која што ја добиваат, ќе го добиваат и овој младински додаток, кој е 5000 денари. Значи, зголемување за цели 2000 денари. До сега преку овој младински додаток го имаат искористено околу 19.000 млади лица во Македонија. Просекот е над 3000 лица. Очекуваме дека оваа година интересот ќе биде поголем и ќе достигне околу 3500 лица, бидејќи и самиот додаток е зголемен од 3 на 5000.